Тежок е животот без премиерска фотелја барем за Димитар Ковачевски. Му требале 2500 евра државни пари секој месец, додека да се снајде без функција. На поранешниот премиер не му било незгодно што побарала панажа. Се било законски, парите им следувале на сите функционери. Како пример ги даде пратениците, морало да живеат некако додека да најдат нова работна позиција, ако останат без место во собранието. И кога работите и во приватни компании на именувани функции, тогаш исто така следуваат такви договорни обврски во кои што се дава одреден период за да може да се кариерата насочи во друга насока. Така да не би сакал да давам популистички изјави дека нешто не треба да се прави, бидејќи таа се однесува на многу избрани и именувани функционери. Например, има луѓе кои што седат 4 години во парламент и кои што после тоа треба да направат, ако не се веќе во парламент, да направат трансфер на својата кариера во некоја друга област. Тоа што побарала панажа според Ковачевски било доказ дека не биле точни тврдењата дека имал свои приватни бизниси, иако и самиот претходно потврди дека неговата сопруга е косопственик во компанија за производство на струја, но таа била само нејзина, а тој немал информации. Гледайте, вие бевте сведок дека јас бев обвинуван, дека сум имал своји компании, сум имал своји фирми и така натаму. Тоа опозицијата постојано го истакнуваше. Меѓутоа се потврди дека јас ниту имам своји компании, ниту имам своји бизниси, како што тие наведува, имаше дел медиуми кои што тоа го пренаса, без воопшто да ми се јават да прашаат. И со ова само се потврди дека тоа било лага. Инаку тивко без голема врева на комисиска седница владачкото мнозинство ги обезбеди Ковачевски и поранешниот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски со апанажа од 2500 евра во следните 12 месеци. 7 народни избраници изгласаа службено возило за поранешниот председател на владата. Само еден ден откако ја напуштија Линденска, Ковачевски и Спасовски доставиле барање за апанажа до комисијата на изборите и именувањата, која пак на 6 февруари даде зелено светло.